Во дневникот на регионалната телевизија У2 ќе гледате. Со пригодна свеченост денеска во Охрид беше заокружен проектот за конзервација и ревитализација на манастирскиот комплекс Света Богородица Перивлепта. Основното училиште Григор Прлечев доби современ кабинет по биологија, донација на германската амбасада. Американскиот амбасадор Джес Бейли во посета на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН е од Охрид. Охрид од страна на Lonely Planet прогласен за еден од најдобрите 10 градови во 2017 година кој треба да биде посетен. Македонската кујна и трпеза е представена во едно од најстарите и најпознати списанија во светот американски Vogue. Според реномираниот Doing Business 2017, Македонија е меѓу најдобрите 10 светски и 5 европски економии за водење бизнес. Започнува вакцинацијата против сезонскиот грип. Едно лице го загуби животот во тешката сообраќајна незгода, што синоќа во 18 часот и 45 минути се случи на магистралниот пат Охрид-Кичево кај селото Горенце. У спортот, Бени Османовски по трет пат ја одбрани светската титула во К1 до 82 килограми со нокаут во втората рунда. Давид Крстески ги прегази своите противници и го освои пехарот за најдобар натпреварувач на Словенија Опен 2016. Покрај ова во дневников избор на вести од меѓународниот спорт, но и вести од светот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Промовиран комплетно завршениот проект за конзервација и ревитализација на манастирскиот комплекс Света Богородица Перивлепта. Донација од германската амбасада за основното училиште Григор Прлечев. Се разбуди вулканот Албано во Италија. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија У2 во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија У2. Со пригодна свеченост денеска во Охрид беше заокружен проектот за конзервација и ревитализација на манастирскиот комплекс Света Богородица Перивлепта. Ово исклучително значаен сакрален објект во текот на изминатите 7 години беше комплетно ревитализиран со средства во висина од 650.000 американски долари, донација од Американската амбасада во Република Македонија. Во Охрид денеска беше промовиран комплетно завршениот проект за конзервација и ревитализација на еден од најзначајните средновековни споменици на културата во Република Македонија, манастирскиот комплекс Света Богородица Перивлепта. Реализацијата на проектот се одвиваше во неколку фази, а спроведените архивистички, историски, археолошки, топографски и сеизмички истражувања, како и изработката на најсовремена техничка документација, беа исклучително комплексни и обсежни и првпат сеопфатно спроведени во рамки на конзерваторски проект во Република Македонија. Добиените резултати од истражувачката фаза беа инкорпорирани во конзерваторските проекти што ги изработија стручни лица од Заводот и Музеот Охрид и од Националниот конзерваторски центар од Скопје, со стручна поддршка од странски експерти, предложени од УНЕСКО и Советот на Европа. Како што истакна Министерката за култура на Република Македонија Елизабета Канческа-Милевска, оваа црква од 13. век збогатена и со галеријата на непроценливите охридски икони, ќе биде исклучителен придонес за промоција на македонското културно наследство, кое пак е еден од главните атрибути за препознатливост на Република Македонија во меѓународни рамки. Во таа насока да изразам огромна и искрена благодарност до бројната екипа од преку 70 стручни лица, кои во изминатите 7 години го вложија целиот свој професионален кредибилитет и ангажман, својата посветеност и љубов во реализација на овој комплексен проект. За ревитализација на црквата Света Богородица Перивлепта, Американската амбасада преку Фондот за култура донира 650.000 американски долари. Со овие средства
Подршката на проекти од областта на заштитата на културното наследство во нашата земја се зголеми на повеќе од 1 милион долари за 13 проекти, со кои беше обезбеден висок степен на заштита на сегменти од нашето културно богатство. Токму затоа упатувам голема благодарност до Американската амбасада и лично до амбасадорот господинот Джес Бейли за големата поддршка и ангажманот во заштитата и промоцијата на нашето наследство, кое е дел од светското културно богатство. Американскиот амбасадор во Република Македонија Джес Бейли рече дека голема е честа да се биде дел од еден толку значен проект како што е овој сакрален објект. It has been a great honor for the United States Embassy. Голема е честа да се биде дел од еден вака значаен проект за конзервација и ревитализација на еден од најзначајните средновековни споменици на културата во Република Македонија, манастирскиот комплекс Света Богородица Привлепта во Охрид. Во 2009 година ја поддржавме реставрацијата на црквата, не само на дворешно, туку и најважниот дел фреските. Како што веќе кажав, една од нашите најголеми заложби. Кога ќе влезете денес во црквата на неколку минути и кога ќе ги погледнете фреските на Мајката Божја, на Свети Јован Крст, ќе бидете воодушевени од нивната убавина и древна светост. Митрополитот Деверско-Кичевски господин Тимотеј нагласи дека Охрид е познат по многу своји специфичности и карактеристики и затоа удостоен е да биде град на УНЕСКО, но без сакралните споменици, поточно без црквите и манастирите, не може да биде толку богато вреднуван и препознатлив. Меѓу позначајните цркви на Охрид покрај катедралниот храм на Охридската архиепископија Света Софија, од уметнички, историски и културолошки аспект, несомнено припаѓа и црквата Света Богородица Привлепта. Таа е изградена крајот на 13-тиот век, а е фреско живописана во 1295 година. Значењето не е само во годината, туку уште повеќе во еден нов стил на фреско живописување од двајца великани на боите Михајло и Евтихи. Но како секој стар човек, што има потреба од голема нега и медикаменти, така и старите објекти, црквите и манастирите имаат потреба за нивно подкрепување, заштитување и лекување. Пред 65 години за прв пат беа откриени фреските на овој свет храм, а потоа под забот на времето, а може би од недоволната грижа на одговорните институции, одделни делови на фреско живописот беа на работ на уништување. Со грижа на Министерството за култура, а со соодветна сериозна финансиска подршка од амбасадата на Соединетите Американски држави, со донација од 650 000 американски долари, сите тие потребни лекарства беа применати од стручни, домашни и странски професионалци и денес имаме можност Привлепта да ја видиме во својот прекрасен, величествен уметнички сјај. Седумгодишниот проект за конзервација и ревитализација на манастирскиот комплекс Света Богородица Перивлепта денеска беше заокружен со пригодна свеченост. Уште едно катче плюс за осознавање на тајните на предметот биологија во основното училиште Григор Прличев од Охрид. Со донација на амбасадата на Германија во Македонија и со помош од Општина Охрид, ова училиште се здоби со современ кабинет по биологија, каде децата кои го изучуваат овој предмет, ќе можат да ги изработуваат своите практични сознанија од оваа област. Кабинетот наменет за предметот биологија доби нов интериер, како и голем број на помагала за изведување на експерименти. Со донација на Германската амбасада во Македонија и Општина Охрид, учениците во основното училиште Григор Прличев Охрид се здобија со современ кабинет наменет за предметот биологија. Како што истакна амбасадорката на Германија во Република Македонија Кристине Алтхаузер, оваа донација се состои од помагала и материјали за кабинетот по биологија, кои се во вредност од 4800 евра, што амбасадата ги издвои за учениците и наставниот кадар во ова училиште за потребите на овој кабинет. Амбасадорката Алтхаузер изрази голема благодарност за гостопримливоста и кажа дека најголем поттик за да се донира представува токму најмладите, оние кои сакаат со огромна љубов да го изучуваат овој предмет. Оно што таму го видов беа ученици со мотивирани, одушевени, со широко отворени очи, љубопитни, кои што се сакаат да стекнуваат нови знаења и да истражуваат. Подобро од овој ефект не ни можеме да очекуваме. Градоначалникот Никола Бакрачевски истакна дека оваа соработка помеѓу Општина Охрид и амбасадата на Германија во Македонија ќе продолжи во иднина, секаде каде што има потреба и можност за да се подобрат условите во Општина.
општината со различни општествено корисни активности, истакна голема благодарност до амбасадорката Алтхаузер. Тоа создаде услови да учениците во ова основно училиште се стекнат со можност за поадекватно да пристапат кон изучување на тајните на биологијата и на другите природни науки и создава можности да во иднина на еден многу полесен и многу поефикасен начин ги совладуваат знаењата од ова природна од ова област од природните науки. Децата задоволни од она што го добија по предметот биологија, со огромна почит и внимание презентираа дел од практичните искуства што ги стекнуваат по овој предмет. Покрај тоа истите до градоначалникот Бакрачевски упатија порака да има се поголем број зелени површини на кој начин ќе се подобрат условите за живење во општината, а со примена на дел од биологијата. И директорката на основното училиште Григор Прличев Силвија Мојсовска истакна голема благодарност за овој проект кој во голема мера ќе ги подобри условите во училиштето за следење на предметот биологија. Тоа за нас значи многу и ме радува што станува збор за нагледни средства кои ќе придонесат за да се подигне квалитетот на наставата по предметот биологија. И од овие нагледни средства ќе имаат бенефиците ученици во нашето училиште од прво до девето одделение. Покрај оваа донација, Општина Охрид со помош на германската амбасада досега има реализирано неколку проекти, меѓу кои реконструкција на детското игралиште кај каналот Студенчишта, како и реконструкција на надградба на каптажите во селото Куратица, Охридско. На иницијатива на американскиот амбасадор во Република Македонија Джес Бели, денес во просториите на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Охрид беше остварена средба со раководството на партијата во Охрид на која се разговараше на повеќе теми. Меѓу другото беше разговарано за фер, демократски и кредибилни парламентарни избори, како и за продолжување на соработката на партијата ВМРО-ДПМН со Соединетите Американски држави. За прв пат во просториите на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Охрид присуствуваше американскиот амбасадор во Македонија Джес Бели. Денес тој оствари средба со раководството и членовите на партијата ВМРО-ДПМН во Охрид, на која средба, како што истакна пратеникот на ВМРО-ДПМН Сашо Василевски, беше разговарано на повеќе теми. Имавме плоден разговор од можеби повеќе од еден час, на кој заклучивме повеќе работи. На Македонија, декември месец, 11 ден, и требаат фер, демократски и кредибилни избори. Тоа, јас како пратеник во Собранието на Република Македонија и председател на новиот председател на Обштинскиот комитет во Охрид, господин Любен Арнаудов, му го ветивме. Покрај за предремените парламентарни избори кои треба да се случат на 11 декември и кои треба да бидат кредибилни, фер и демократски, на средбата беше разговарано и за нашата партиска соработка со нашиот долгогодишен пријател Соединетите Американски држави, истакна Василевски. Ние имаме континуирана соработка со Соединетите Американски држави, особено со екселенцијата на амбасадорот Джес Бели. Значи, имаме нон-стоп контакти, така да ова е само еден позитивен импулс за поддршките и за она што Америка сака како најголема демократија во светот да го пренесе, да бидеме држава која ќе одликува со демократични моменти и основно е граѓанинот да го даде својот глас. Денешната средба беше на иницијатива на американскиот амбасадор во Македонија Джес Бели. Охрид од страна на Lonely Planet прогласен за еден од најдобрите 10 градови во 2017 година кој треба да биде посетен. Според водичот, Охрид се наоѓа на петото место на листата за топ градови за 2017 година. Овој водич е најсилниот бренд во оваа индустрија, се издава еднаш годишно, потенцирајќи ги дестинациите кои се на врвот за посета во годината што следи.
Најсилниот бренд во туризмот со огромна публика низ целиот свет Lonely Planet го прогласи Охрид за еден од 10-те најдобри градови за патување во светот за 2017-та година. Охрид е дел од публикацијата Best in Travel 2017, која представува основа за љубителите на патувањето повеќе од 40 години. Овој водич, кој е најсилен бренд во оваа индустрија, се издава еднаш годишно, потенцирајќи ги дестинациите кои се на врвот за посета во годината што следи. Секоја година интернационален тим на Lonely Planet, составен од експерти за патување, автори, уредници и селектирана група од туристичката заедница, препорачуваат 10 топ земји, градови и региони за годината. Охрид е на петтото место на листата на топ градови за 2017 година, помеѓу Бордо, Франција, Кејптаун, Јужна Африка, Лос Анджелес, Калифорнија, Лисабон, Португалија, Москва, Русија и други. Покрај тоа што Охрид ќе го дознаат странските љубители на туризмот кои се публика на овој бренд, ексклузивата доаѓа со тоа што оваа едиција е проследена со огромна медиумска кампања низ целиот свет. Принтаната едиција на Lonely Planet Best in Travel 2017 ќе биде достапна во електронска форма на 6 интернационални интернет страни на Lonely Planet и преведена на сите јазици, вклучително и низината дистрибуција низ целиот свет. Со ова Македонија доби неограничени можности за развој на брендот и креирање на лојалност на туристите преку децениското искуство на искусните патувачи на Lonely Planet, овој пат инспирирани од незаборавното искуство во Охрид, Македонија. Македонската кујна и трпеза се представени во едно од најстарите и најпознати списанија во светот, Американскиот Вог. Авторот Клер Волкман за македонците вели дека се прегостолюбиви, а нашата кујна една од најпријатните во Европа. По насловот «Зошто Македонија станува новата дестинација за гурмани», Вог ја опишува земјава како идеална дестинација за храна, каде луѓето се едни од најгостолюбивите на светот, а природната убавина го одзема здивот. Во списанието покрај слики од македонски традиционални специалитети, има слика и од Охрид од црквата Свети Јован Канео. Без разлика каде одите, секој оброк е направен со страст и со љубов, дали е тоа во средината на некој град или во дневната соба на земјоделец во локалното село. И не само тоа, фокусот е исклучиво на квалитетот, што значи се е направено од нула, без адитиви и конзерванси на кои толку сме навикнати во западната храна, пишува Волкман. Македонија е претежно планинска земја и под влијание на различни клими од долините на југ до врвовите на југозападниот регион или областите на Охридското и Преспанското езеро. Но ова е само една од главните причини поради кои може да произведе толку широк спектар на овошје, зеленчук и житарици, еден дел од сложувалката. Другиот произлегува од фактот дека земјоделците тука ретко користат пестициди или адитиви. Нивните фарми од секогаш биле органски, стои во надписот. Преку разговори со производители, собственици на ресторани и хотели, Вог се осврнува на спецификите на македонската кујна, на турското влијание што го претрпела за време на Отоманската империја, како и на денешните актуелни трендови. Според реномираниот Doing Business 2017, Македонија е меѓу најдобрите 10 светски и 5 европски економии за водење бизнес. Ова остварување историско за нашата држава потенцираше вице-премиерот Пешевски на пресконференција во владата додека министерот за финансии Кирил Миновски истакна дека тоа е резултат на процедурите за водење бизнес во државата кои се поедноставени и скратено е времето и трошоците. Со скок од две места, Македонија е меѓу најдобрите 10 светски и 5 европски економии за водење бизнес, покажува најновиот извештај на Светската банка, реномираниот Doing Business 2017. Најдобри услови за водење бизнес во овогодинешниот извештај има Нов Зеланд. Сингапур е на втората позиција според листата, додека Данска е трета. Хонг Конг на четвртата и Република Кореја на петтата ги комплетираат топ 5 најдобри за водење бизнес. Норвешка е на шестата позиција, а на седмото, осмото и деветтото место, пред Македонија која ја комплетира оваа топ 10 листа, на овој реномиран извештај се уште Велика Британија, САД и Шведска. Кога се прави споредба пак со земјите од Европа, пред Македонија се само 4 економии, и тоа Данска, Норвешка, Велика Британија и Шведска. На пресконференцијата во владата, вице-премиерот Пешевски посочи дека Македонија бележи континуиран напредок во извештајот на Светската банка,
и во споредба со 2007 година забележан е скок од 84 места. Според него, најновото рангирање на Македонија е одлична вест и ќе придонесе за уште поголема афирмација на земјата во светски рамки. Македонија е четврта земја во светот, после Нов Зеланд, Канада и Хонг Конг, каде е најлесно да се започне бизнес. Во однос на 2007 година, одобрено е рангирањето за 72 позиции. Тоа се должи пред се на намалениот број на процедури за отварање на компанија, односно, ако во 2007 беа потребно 18 дена и спроведување на 10 постапки, денес во Македонија фирма се отвара за само еден ден. Воедно, за регистрирање на фирма, потребни се средства од само 0,1% од доходот по глава на жител, што е драстично помалку во однос на 7,4% од глава на жител, колку што беше пред 10 години. Со што се охрабруваат граѓаните да започнат собствен бизнис и да се потикнува предприемништво. Системот на вадење на градежни дозволи е исто така унапред. Според овој индикатор, Република Македонија е рангирана на 11-то место во светот и во однос на 2007 година има напредок од 75 позиции. Поведувањето на електронски систем за вадење на градежни дозволи значително ја олесни целокупната постапка и времето на добивање на градежна дозвола. Бројот на постапки е преполовен од 18 на 9, а времето за добивање на градежна дозвола е намалено од просечни 222 дена од 2007 година на 89 денови сега. Уште позначајно е тоа што во најновиот извештај Doing Business, Македонија е подобро рангирана од 25 земји членки на Европската Унија. Процедурите за водење бизнес во Македонија се поедноставени и скратено е времето и трошоците, истакна министерот за финанси Кирил Миновски. Тој додаде дека благодарение на реформите кои ги прави владата, побрзо и поевтино се стопанисува во однос на минатото. Македонија е високо рангирана, а даноците во нашата земја се меѓу најниските во светот, рече Миновски. Денес во Македонија се плаќа три пати пониска ефективна даночна стапка, три пати побрзо се увезува и извезува стока, при што извозот е удвоен, а намален е трговскиот дефицит. Полесно се пристапува до кредити и многу побрзо се решаваат стечајните постапки. Македонија е високо рангирана кај индикаторот плаќање даноци, каде што се наоѓаме на 9-то место во светот. Ова е скок од 70 места споредбено со 2006 година. Даноците во Македонија остануваат меѓу најниските во светот, а постапката за плаќање на даноци се спроведува и по електронски пат и е многу едноставна. Даночната стапка во Македонија е дури за три пати пониска во однос на земјите на ОЕЦД, а времето за плаќање на даноци е двојно покусно од европскиот просек. Во однос на 2006 година, ефективната даночна стапка во Македонија, согласно извештајот, е намалена за три пати, односно ако во 2006 година изнесувала 43,5%, сега истата изнесува 13%. Кај индикаторот пристап до кредити, Македонија е позиционирана на 16-то место во светот и бележи подобрување на рангот од 32 места во однос на 2006 година и 26 места во однос на минатата година. Нашата држава е најдобро рангирана земја во цела Источна Европа и оваа година е лидер во регионот според условите за водење на бизнис и е рангирана подобро од Словенија, која е на 30-тата позиција, потоа Романија, која е на 36-тата, а Бугарија и Хрватска се на 39-тата и 45-тата позиција. Најлош ранг годинава од земјите од регионот има Босна и Херцеговина, која е на 81-то место во светот од вкупно 190 земји. Започнува вакцинацијата против сезонски грип. Вакцините се пристигнати во бирото за лекови и истите се наменети за ризичните групи граѓани. Во Центарот за јавно здравје за Охрид, Струга и Дебар се набавени околу 3000 вакцини. Бенефитот од имунизацијата против грип, според директорот на Центарот за јавно здравје Атанаско Михаилов, е огромна. Затоа што, како што појаснува, луѓето кои се вакцинираат редовно, многу поретко заболуваат или симптомите кај нив се манифестираат со далеку послаб интензитет.
Инаку вакцината штити од три типа на вируси и е наменета главно за лица со хронични болести независно од возраста, за лица над 65 години, за лица со намален имунитет, лица кои се изложени на контакти со многу други лица, здравствени работници и за сите оние кои по своја желба сакаат да превенираат инфекција на грип. Едно лице го загуби животот во тешката сообраќајна незгода што синоќа во 18 часот и 45 минути се случи на магистралниот пат Охрид-Кичево кај селото Горенци, општина Дебрца. Оздобените повреди на лице место почина 74-годишната Кјаније А. од Охрид. Полициската станица за безбедност во патниот сообраќај од Охрид презема интензивни мерки за пронаоѓање на патничкото моторно возило марка BMW, кое по случајната сообраќајна незгода го напуштило местото на настанот. Во тешка сообраќајна несреќа што синоќа се случи на магистралниот пат Охрид-Кичево, животот го загуби 74-годишната Кјаније А. од Охрид. Сообраќајната незгода се случила кога возило марка BMW со тетовски регистарски таблички, кое се движело по магистралниот пат во правец од Кичево кон Охрид, директно удрило во сега починатата која се движела на коловозот во спротивниот правец. Тука е случен директен судир помеѓу патнички автомобил марка BMW со тетовски регистарски ознаки. Ова возило директно удрило во пешак сега починатата 74-годишна жена, која што се движела на коловозот во спротивниот правец. Она што е значајно во овој момент е дека СВР Охрид превзема интензивни мерки, еден широк спектар на мерки кои што се случуваат денеска, речиси цел ден, на целото подраќе со цел пронаоѓање на возачот на патничкиот автомобил марка BMW, кој што, удирајќи ја жената, не застанал, односно веднаш избегал, го напуштил местото на настанот. Овие мерки се насочени кон пронаоѓање на возачот и на патничкиот автомобил. На местото на сообраќајната незгода извршен е увид во присуство на јавен обвинител, овластен судски вештак и полициски екипи од полициската станица за безбедност во патниот сообраќај Охрид. По наредба на јавниот обвинител врз телото на починатата денеска ќе биде извршена обдукција. СВР Охрид уште од синоќа и во текот на денешниот ден превзема интензивни мерки за пронаоѓање на сторителот на делото кој веднаш по несреќата го напуштил местото на настанот и се дал во бегство. Пени Османовски по трет пат ја одбрани светската титула во К1 до 82 килограми со нокаут во втората рунда. Османовски на настанот Fight for Finals во Билбине, Швајцарија, го совлада поранешниот светски првак Алмедин Хасангич. Османовски потекнува од струшкото село Октеси, а настапува како борец од својот клуб во Швајцарија, но под македонско знаме, односно националност. Македонскиот кикбоксер Бени Османовски по трет пат ја одбрани титулата во К1. На Fight for Finals во Билбине, Швајцарија, со нокаут го совлада поранишниот светски првак Алмедин Хасанагич. Османовски истакна дека првично требало да се бори против Пјотр Лепич од Полска, кој се откажал еден ден пред надпреварот, така да бил приморан да се бори со противник за кој што немал поим ни кое. Се борев против босанец од Асмет Хасанагич, така мислам, кој што го совлада во втора рунда со нокаут и така понатаму останав светски шампион до 83 кила во таа категорија. Тоа малку беше психичко оптоварување за мене, да прифатам борба еден ден пред настанот со друг борец и да можам да се смирам и фокусирам на нов противник, но за среќа бев подготвен на се и тоа го докажа во рингот, вели Османовски. Се на борба сега имам на 26 новембар во градот Берн, каде што ќе се борам престиж фајт, тоа ти е борба не за титула, само така борба. Противникот уште не е познат, ќе биде до крајот на ова недела ќе биде објавен кај мене на мојата страна и
Така, припремите почнува душе од тука, почнам со припреми да се загревам за боровата, па понатаму ќе видиме. Се враќам другата оваа недела во Швајцарија, па така. Бени Османовски, познат како Дадок, е македонски кикбоксер кој потикнува од струшкото село Октеси. Со макотрпна работа и посветеност се наметна како еден од најдобрите каеден борци во својата категорија. Тој тренира со реномирани светски имиња од овој спорт, како што се Бадар Хари, Реми Бонјаски, а на борбите настапува како борец од својот клуб во Швајцарија, но под македонско знаме, односно националност. Давид Крстевски ги прегази своите противници и го освои пехарот за најдобар надпреварувач на Словенија Опен 2016 во својата категорија. Турнирот се одржа во Зрече Словенија и представува еден од најтешките и најпрестижни турнири на овие простори. На турнирот зеда учество 620 такмичари од 32 клубови од 12 земји. 9-годишниот Давид Крстевски го освои пехарот за најдобар надпреварувач на Словенија Опен 2016 во својата категорија. Нашите надпреварувачи од овој турнир се вратија со 7 медали, од кои еден златен, 3 сребрени и 3 бронзени медали, како и пехар за најдобар надпреварувач во категорија деца до 10 години. Бевме оштетени од страна на судиите во финалните борби, каде што нашите учесници беа многу подобри, но за жал пристрасноста победи, што резултираше со расправија помеѓу судиите поради лошите одлуки за нашите надпреварувачи, а воено имаше и дисциплинска за некој од нив. Особено не радува тоа што организаторите и високите представници на ИТФ го забележаа тоа и заслужено му го доделија пехарот на Давид Крстевски за најдобар млад кадет на овој турнир. Велат од теквондо клубот Хваранг ИТФ од Лескоец. Теквондо клубот Хваранг ИТФ од Лескоец како представник од Македонија настапи со 12 надпреварувачи, од кои Давид Крстевски го освои првото место во форми категорија деца до 10 години. Второто место во категорија борби до 30 килограми и бехарот за најдобар надпреварувач за деца до 10 години. Елена Јанеска го освои второто место во категорија форми за девојки од 10 до 14 години, која беше оштетена во финалето од страна на судиите. Давид Велковски го освои второто место во категорија форми за јуниори. Христијан Митрески го освои третото место во категорија борби за кадети до 14 години над 60 килограми. Антонио Јанески на овој натревар го освои третото место во категорија борби за кадети до 14 години, до 45 килограми. Јане Димов го освои третото место во борби за јуниори од 14 до 18 години до 75 килограми. Покрај Македонија на турнирот имаше представници од Бугарија, Србија, Босна и Херцеговина, Грција, Хрватска, Италија, Молдавија, Словенија, Романија, Чешка и Велс. Во дневникот на регионалната телевизија О2 минути за временската прогноза. Следува О2 метеа.
Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатно попладне.